Топло време во денеска. Па така, променливо е доста. Топло, загушливо да не. Не. Ленче, отвори! За момчево малку. Отвори, Ленче! Отвори! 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 Почнувам. Да, ајде. Се наоѓаме во една од најважните институции во државата. Каде? Тоа, кај? Па кај вас во САИО, нели се А, ние, да, најважна е. Да. Госпоѓо Катица, дали сте информирана дека еден од обвинетите на кого што му е одземен пасошот не беше во државата пред неколку дена? Апсолутно. Ние за се сме информирани. Тоа што кружат некои муабети, ништо не е вистина. Не е вистина. Следиме ракомет, знаеме кој што, како, дека се едуцира, ништо не може да ни промакне. Добро, тоа е супер, но дали имате информација дека човекот е вратен назад, затоа што против него имате, нели, покрената постапка и тоа? Ние неговиот Фејсбук константно го следиме. Знаеме која локација каде е, која ќе се чекира најново, ќе знаеме локацијата. Мојот тим постојано следи, пред малите екрани, Звезда Гранда, сега Валандово Фолкфест, значи ништо и никој не е забележен на ниту една друга манифестација. Ќе морам да ве запрашам нешто. Не знам, имам чувство како да САИО последни дознаваат цело време. Не е точно. Не, не, не е точно. Сакате да ви кажам што се деси во Game of Thrones? Во Game of Thrones, значи тој што не гледал Game of Thrones, знае што се случува во Game of Thrones. Ве молам, не, значи ве молам, не е тоа прашањето. Значи, кружат муабети во државата дека САИО полека го губи својот легитимитет. Што мислите вие за тоа? САИО е силна институција. Врз неа не може никој да влијае. Ние сме силно решени сите случаеви да ги доведеме до крај. Така да, кој што сака нека праве, САИО нема да исчезне. Ние ќе се бориме до крај. Ние ќе ја изнесеме целата вистина на виделина. Ние мора да се знае вистината за Македонија. Македонија. Ете, драги гледачи, како што може да забележиме, исчезна и последната надеж. Студио.